Во дневникот на регионалната телевизија од Ваке гледате. Општина Охрид доби нов европски грант во висина од 169.000 евра за дигитализација на културното наследство. Локалната самоуправа задоволна од работата на јавните предпријатија, нови партиски препокувања. Општинската организација на СДСМ преку соопштение побара локалната власт веднаш да престане да го уништува и загрозува природното наследство. Демантио од Општина Охрид. Советот на Општина Охрид на последната седница ја усвои предлог одлуката за исплата на долг од основното училиште Григор Прличев кон Евана. Во Општина Дебарце се подобрува патната инфраструктура. Промовирана книгата «Мојот живот после изгубен живот» од дневникот на Матиловска. Шест влијателни функционери упатуваат жестоки критики кон Бејли. Од спортот, теквондистите од Хвара Анкитафа на турнир во Чешка. Покрај овие во дневников и вести од светот и спортот, но започнуваме со трите настани, кои што го одбележаа денешниот ден. 169.000 евра. Европски грант за Општина Охрид за дигитализација на културното наследство. Промовирана книгата «Мојот живот после изгубен живот». Русите ќе одат на месечина. Почитувани, е првиот дневник на регионалната телевизија од ОДВА. Општина Охрид доби нов европски грант од првиот повик на програмата на Европската унија Интерег во висина од 169.000 евра за европските партнерски проекти за дигитализација на културното наследство. Проектот е одобрен после три фази на евалуација и строга селекција. Главната цел на проектот за кој Општина Охрид доби европски грант во висина од 169.000 евра е дигитализација на културното наследство. Ваквите проекти се реализираат во места на УНЕСКО од повеќе балкански држави, и тоа Охрид од Македонија, Крв и Самос од Грција и Џиро Кастро од Албанија. Покрај документирањето и дигитализацијата, овој проект ќе опфати и заштита и промоција на културното наследство. Водечки партнер на одобрениот проект е Универзитетот за технологија од Кипар, а покрај Општина Охрид, Општина Крв, Општина Самос и Општина Џиро Кастро, проектни партнери се Истражувачкиот и Иновативниот центар од Атина и Организацијата за животна средина и култура од Грција. Проектот ќе го спроведува секторот за туризам и локален економски развој од Општина Охрид. Советот на Општина Охрид на вчерашната 69-та седница ги усвои извештаите на јавните предпријатија, секторите на локалната самоуправа и образовните институции. Со оглед дека ова е можеби последното свикување на Советот на Општина Охрид во овој состав, свое видување на седницата и 4-годишниот мандат имаше секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески. Извештаите јасно укажуваат дека 4 години Охрид се обновуваше, 4 години во Охрид се инвестираше и што е најважно од се, се запре тонењето на градот Охрид. Уште по преземањето на мандатот од страна на градоначалникот Никола Бахрачевски, навистина во првата година наследивме сериозни проблеми во сите сфери на нашето живење. Сметката ја наследивме блокирана, со многу операции успеавме да го пресметаме долгот, секојдневно долговите пристигнува во Општина Охрид, иако голем дел од нив не беа сметководствено евидентирани, беа блокирани образовните институции и дел од нив беа пред блокада, секако дека во јавните предпријатија се случуваше тотален хаос и истите немаа по неколку месеци земено плата. По 4 години мандат на сегашната локална самоуправа, додаде секретарот Спасески, можеме да искажеме задоволство од начинот на работа на поделните служби во Општината и од начинот на работење на јавните предпријатија. Јавните предпријатија во најголем дел се финансиски стабилизирани, вработените редовно примаат плата, а во некои од нив се исплати за останатите плати кои што се должија од претходно. Намален е долгот на Општина Охрид. За прв пат во историјата на градот Охрид имаме намалување на долгот, изборуваме за намалување на долгот, а од друга страна кон граѓаните се испорачуваат сите оние ветени проекти кои што во рамки на
програмата за работа на градоначалникот Никола Бакрачевски им се ветени. Свои забелешки во однос на 4-годишното работење на јавните предпријатија има и координаторот на советничката група на СДСМ во Обштинскиот совет Јован Стојановски. Според него, локалните јавни предпријатија повеќе немаат капитал. Во извештаите на јавните комунални предпријатија никаде нема билансна состојба, од проста и едноставна причина што едноставно јавните комунални предпријатија, тоа најодговорно го тврдам, затоа што се од страна на Социјалдемократскиот сојуз направени детални финансиски анализи на тие комунални предпријатија, едноставно немаат капитал. Тој капитал е уништен. Значи, ние имаме сега во моментов ситуација каде што основачот, а тоа е Општина Охрид, дала капитал за функционирање на тие јавни комунални предпријатија, а сега советниците од ВМРО ДПМН гласаат за усвојување на тие извештаи, во кој што јасно стои дека капитал веќе тие немаат. Советот на Општина Охрид на вчерашната 69-та седница ги усвои извештаите за финансиското работење и годишните сметки на воспитно-образовните институции во Општина Охрид за 2016 година. Членовите на Советот на Општина Охрид на последната седница ја усвоија и предлог одлуката за исплата на долгот на Основното училиште Григор Паличев Охрид кон Евана Македонија за потрошена електрична енергија. Според секретарот на Општината Димитар Спасевски се прават напори и за одблокирање на сметката на ново училиште. Советот на Општина Охрид ја усвои предлог одлуката за исплата на долго што Основното училиште Григор Прличев го има кон Евана Македонија. Секретарот на Општина Охрид вели дека ова одлука е мощне значајна за да може да функционира училиштето, а како што најави се работи на надминување на проблемот со блокираната сметка на училиштето. Да, иако се трудевме за денешната седница на Советот да стигнеме со една друга одлука за Основното училиште Григор Паличев, очигледно на адвокатските тимови на двата субјекти ќе им треба подолго време за да ги договорат меѓусебните обврски кои што произлегуваат од тој заемен однос и навистина во моментот се наметнува потребата од носење на таква одлука со која што ќе подмириме електричната енергија за училиштето да може да функционира. Се надевам на некоја од наредните седници на Совет ќе бидеме подготвени да излеземе и со конкретно решение на проблемот во Основното училиште Григор Прличев и да пристапиме кон одблокирање на сметката, што е наша стратешка цел и определба и на некој начин наша обврска да ја довршиме додека трае овој мандат. Координаторот на советничката група на СДСМ Јован Стојановски смета дека советниците од оваа партија се ставени пред, како што рече, свршен чин во интерес на децата да гласаат за оваа одлука. Но според него, училиштето има и долгови кон други доверители. Ние, како советничка група, бидејќи се работи сепак за деца на наши граѓани и дека треба да внимаваме на развојот, ние дадовме во почетокот една доблесна подршка за исплата на долгот. Меѓутоа, со цврсто, да не речем и горделјубиво ветување од страна на градоначалникот дека ќе биде овој проблем решен и дека ќе се исплати целокупниот долг на Григор Прличев и воопшто финансиската ситуација и блокираната сметка на Григор Прличев дека ќе биде подмирена. Меѓутоа, гледате дека до ден денес се уште продолжуваат со ова агонично однесување во кое што ние како советници сме ставени пред свршен чин во интерес на тие мали дечиња, да гласаме на одлука за исплата на долгот кон Евана. А каде се долговите кои што ги има Григор Прличев кон останатите доверители, значи кон останатите доставувачи на одредени инвентари и опрема, тоа во извештаите може да го прочитате. Заради неподмирените долгови кон Евана за потрошена електрична енергија, Основното училиште Григор Прличев во неколку наврати беше исклучено од системот за напојување. Ова училиште има блокирана сметка и поради доспеано извршно решение за надомест за експроприација на земиштето по побарување од 1989 година. Бараме локалната власт во Охрид, предводена од неодговорни политичари, веднаш да престане да го уништува и загрозува природното наследство. Се вели во сообщението од СДСМ Охрид,
Од Обштинската организација во продолжение додаваат на вчерашната седница на Советот на Обштина Охрид, советниците од СДСМ предложија да се расправа за незаконската изградба на хотелот во Лагадин и да се стопира неговата нелегална изградба. Но кажуваме дека и институциите се огласија против ваквата намера на советниците од ВМРО-ДПМНЕ на штета на Охрид. Во продолжение на сообщението од Обштинската организација на СДСМ додаваат. Државниот инспекторат за градежништво и урбанизам достави барање до градоначалникот на Охрид за поништување на одобрението за градба на спорниот хотел, а потоа се огласи Државниот инспекторат за животна средина, кој што тврди дека општината незаконски ја условила урбанистичката документација за Лагадин без да го утврди еколошкото влијание. На спорната локација во Лагадин веќе два месеци се работи интензивно, а несовесната локална власт одбива да постапи по барањето на надлежните државни органи. Затоа вчера советничката група на СДСМ побараитно стопирање на незаконските градежни активности во Лагадин, велат од СДСМ. Тие додаваат дека недозволиво е тоа што владеачкото мнозинство не ја прифати иницијативата од советниците од СДСМ да се расправа за овој проблем. Не поминуваат оправдувањата за наводно почитување на законски прописи, кога што сите укажувања се дека станува збор за најелитна и најатрактивна туристичка населба на Охридското крајбрежје, која што е дел од националниот парк. Поради фактот што се работи за градба во заштитен појас на помалку од 50 метри од брегот на природното езеро, задолжително мора да биде изготвена оценка за влијанието врз животната средина, што не е направено. Исто така во постапката за донесување на планска документација и за издавање на одобрение за градба, прекршени се и голем број на одредби од Законот за градење, Законот за заштита на езерата, Законот за води и други закони. Граѓаните поради ваквите неодговорни политики гласаат за промени и ке има одговорност за сите што работеле противзаконски, спротивно на интересите на граѓаните и на природното наследство во Охрид, се вели во сообщението од Обштинската организација на СДСМ. Градоначалникот на Обштина Дебарце Игор Трајковски беше во работна посета во Мешеишта, каде што се одвиваат дел од планираните инфраструктурни зафати во делот на подобрување на патната инфраструктура во Обштината. Во Мешеишта се врши асфалтирање на неколку улички, кои што се поврзуваат со локалната патна инфраструктура во селото. Станува збор за асфалтирање на три локални улички во Мешеишта со ширина од 2,5 метри во вкупна должина од 280 метри, каде што ќе се вградат 820 метри квадратни асфалт. Со завршување на асфалтирањето во Мешеишта, градежните активности ќе продолжат во селото Ботун, каде што ќе бидат асфалтирани две локални улици во селото со ширина од 2,5 метри, а вкупна должина од 120 метри, каде ќе се вгради 360 метри квадратни асфалт. Вкупната вредност на реализираните градежни активности изнесува околу 1,5 милиони денари. Градоначалникот Игор Трајковски при увидот истакна дека ова се дел од инфраструктурните зафати во делот на подобрувањето на патната инфраструктура во општината и додаде оти и понатаму се продолжува со напорите за подобрување на животот на жителите на целата територија на општина Дебарца. Денеска завршува законската обврска за возачите задолжително да поседуваат зимска опрема во возилата. Обврската за задолжително поседување зимска опрема во возилата стапи на сила на 15. ноември минатата година. Руската вселенска агенција Роскосмос соопшти дека почнала најново регрутирање на космонаути и додаде дека ќе бидат избрани првите кои што ќе чекорат по месечината. Американски сенатори најавија нова петта истрага против работата на американскиот амбасадор во Македонија, Джейс Бејли. Во писмо до државниот секретар на Соединетите Американски држави, Рекс Тилерсон, сенаторите изнесуваат жестоки критики до Джейс Бејли и притоа бараат да се отпочне истрага во Стејт Департментот за тоа на кој начин се користеле фондовите на USAID и Сорос, а според информациите меѓу сенаторите е и поранешниот председателски кандидат од Република Американската партија Тед Круз. Шест влијателни сенатори во писмо до новиот американски државен секретар Рекс Тилерсон изнесуваат жестоки критики до Джес Бејли и притоа се бара истрага во Стејт Департментот за фондовите на USAID и Сорос. Меѓу сенаторите и поранешниот председателски кандидат на републиканците, кој доаѓа од една од најголемите држави, Тексас, Тед Круз.
Покрај Тед Круз во писмото до Тилерсон подпишани се и сенаторите Майк Ли од Јута, Џим Инхоф од Оклахома, Роберт Перди од Джорджија, Том Тилис од Северна Каролина и Бил Кесиди од Луизијана. Сенаторот Ли и групата сенатори го повикаа државниот секретар Тилерсон веднаш да се испита како американските фондови се користат од страна на Стејт Департментот и Агенцијата на Соединетите Американски Држави за меѓународен развој USAID за поддршка на левичарските политички групи. Една таква група е фондацијата Отворено општество на Џорџ Сорос, која е огромен корисник на грантовите од USAID. Сенаторот Ли и неговите колеги веруваат дека таквото однесување е неприфатливо и мора веднаш да запре. Во писмото се повикува Тилерсон да ги испита сите средства поврзани со унапредувањето на демократијата и владењето, како и преглед на програми, сметки и мноштво на субјекти на Соединетите Американски Држави кои се вклучени во таквите активности. Упатените коментираат дека Сенатот е директно надлежен во потврдувањето и надзорот врз амбасадорите на Соединетите Американски Држави, така што ова е голем пораз за Джес Бейли и неговите соработници во амбасадата на САД во Скопје. После седумтемина конгресмени кои побара истрага за Бейли, ова е петта истрага која се најавува за Бейли. Претходно водечкиот американски републикански конгресмен Кристофер Смит најави истрага за политизирањето на улогата на американската амбасада во Македонија и го повика новоименуваниот државен секретар Тилерсон да го разреши амбасадорот Джес Бейли. Најновото писмо упатено од шестмината сенатори дефинитивно представува потврда на најавите дека Вашингтон го менува курсот и односот кон Македонија. Републиканците и новата администрација на Доналд Трамп тргнаа против Џорџ Сорос во Македонија. Се враќаме на локални теми. Промовирана книгата «Мојот живот после изгубен живот», дневникот на Матиловска, од Драгица Матиловска, мајка на убиениот Димитар Матиловски. Младото мирно момче од Охрид, кое што беше убиено на новогодишната ноќ во Охрид во 2016 година. Во книгата Матиловска раскажува за осаменост, солзите, стравоти и болката по Димитар. Тагата по убениот син, Драгица Матиловска, ја преточи во книга. Таа беше промовирана денеска, а во неа Матиловска пишува за трагичното убиство на нејзиниот син Димитар, кој за време на новогодишната ноќ 2016 година трагично го загуби својот живот на свиреп начин од граѓанинот Кралево, кој губи пред угостителски објект во Охрид. Во ова моја книга, «Мојот живот после изгубен живот», јас ја соголувам мојата душа, зборувам за самотијата, зборувам за стравовите што ги чувствувам дома сама, зборувам за празните соби, за празните холници, за болката кон Димитар и животот без Димитар. Матиловска посакува во градот Охрид никогаш да не се случи таква трагедија како што таа доживела и ние на мајка да не ја почувствува нејзината болка. Насловот на корицата го представува Охридското езеро, бидејќи Димитар многу го закаше Охрид и Охридското езеро. Позадината на сликата е лебедот, црниот лебед во Охрид. Тоа е во студена вода, замрзната, бидејќи таква беше и таа новогодишна ноќ, многу студена. Мојот се гордеам со мојот син Димитар Матиловски. Тој беше прекрасен и редо, како што е ова црна птица. Средствата кои ќе се соберат од продажбата на дневникот на Матиловска ќе бидат наменети за хуманитарни цели за ученик кој боледува од мускулна дистрофија. Сочувствуваме со тагата на семејството Матиловски и Црвен крст Охрид како хуманитарна организација се вклучува во оваа акција да помогне во продажбата на ова дело и секако парите кои што ќе се соберат од продажбата ќе бидат насочени кон, кажа и господјата, но и кон лица со кои имаат здравствени некои потешкоти во Охрид. Апелирам и ги поканувам и ги охрабрувам нашите охриѓани фирми, институции, овие дела, овие книги ќе бидат овде во Црвениот крст, можат да поминат, можат да ги нарачат, ќе ги доставиме до нивна адреса. Книгата ќе се продава по симболична цена од 200 денари, а интерес за купување имаше уште на самата промоција. Први кои купија книги беа колешките на Матиловска и учениците од основното училиште Григор Прличев. Јас сум ученичка од основното училиште Григор Прличев и мене ме пратија моите наставници да учествувам на оваа хуманитарна акција, да покажиме интерес во оваа книга од наставничката Драгица Матиловска и за нејзината приказна. И сакавме да покажеме интерес. На крајот од книгата се вметнати цртежите на внуците кои премногу го сакаа својот вујко. Матиловска најави дека продолжува со пишување на втора книга.
Рецепканоста на земјоделското земјиште предизвикува нашето производство да е поскапо, а со тоа е и неконкурентно за европските пазари. Смета Лјупчо Станковски, председател на земјоделската задруга Агрофаланга. Поради тоа, според него, потребно е земјоделците да се здружат во задруге. Големата расцепканост на земјоделското земјиште е главен проблем со кој се соочуваат земјоделците, вели Лјупче Станковски, председател на земјоделската задруга Агрофаланга. Според Станковски, во Македонија околу 12 до 13% од населението се занимава со земјоделска дејност, додека во Европа тој процент е од 6 до 7, но нашите 12-13% произведуваат многу помалку од тие 6 до 7 европски проценти. Значи, таа раситнестост на земјата, на посевите, на насадите, на животните, на одгледување, предизвикува нашето производство да е поскапо. А со тоа и неконкурентно за пазарите околу. Се трудиме да ги организираме во задруги, а преку нашите здруженија се бориме да ги искористат фондовите, грантовите, што сега дечем доаѓаат од Европска Унија, кои им помагаат во тој дел, но проблем е нашето незнаење, нашите ситни проблеми меѓу земјоделците, за да можат тие да се здружат со повисок интерес и да добијат повеќе. Станковски напоменува дека кога имаме ситно производство со помали површини, набавката на квалитетна механизација е многу скапа. Додава дека преку задругите земјоделците можат заедно да набавуваат одредена механизација која ќе им служи на повеќе луѓе, а ќе обслужи и поголеми површини. Се прави помош во агроекологијата, значи агроеколошки мерки, да може да се заштити и со набавка на такви машини, а ке може да се обслужат многу голем број на земјоделци, кај што ќе после добиваме на екологија, но исто така и на производство. Станковски смета дека најголема пречка поради која земјоделците одбиваат да се здружат во задруги е недоволното познавање за бенефитите од здружувањето. Теквондистите од Хвар ранг ИТФ викендов на турнир во Чешка. Учеството на овој турнир ќе биде вистински тест за охридските теквондисти кои што ќе се надпреваруваат во 4 дисциплини. Теквондо клубот Хвар ранг ИТФ Лескоец Охрид викендов кој доаѓа ќе учествува на меѓународен теквондо ИТФ А класа турнир Чешка Опен 2017 во Нимбург. Чешка Опен 2017 е најак турнир во Централна Европа за пролетната полусезона, бидејќи ќе учествува надпреварувачи од Русија, Украина, Чешка и Полска. Учеството на турнирот ќе го искористиме да го провериме до каде е нашиот квалитет и да видиме кој од нашите надпреварувачи може да не радува во иднина на некое светско или европско првенство, истакна Маријан Лазарески, кој заедно со Ацо Јосифовски ќе ја предводат охридската експедиција. Теквондистите на турнирот во Чешка ќе се надпреваруваат во 4 дисциплини: борби, форми, специјални техники и тест на снага поединечно. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.